Добро вечер и добро дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Вечерва, драги мои, играта за седумка вредна над 35 милиони 300 илјади денари, а тоа претворено во евра е над 573 илјади евра. Па, можеме да го стартуваме ова вечерашно лото издание, да се надеваме дека вечерва ќе славиме за седумка или за вредни лото добивки. Да си ги поздравам и членовите на комисијата кои што ми прават друштво во нашето среќно студио, а потоа можеме да ги извлечеме, нели, среќните лото броеви. Добро вечер за вас, како сте вечерва? Добро вечер, добро. Оваа вечер во улога на претседател ни е господинот Наум Локоски. Дали е сѐ во најдобар ред? Дали имаме зелено светло да стартуваме? Да, сите подготовки се направени, може да стартуваме. Им посакуваме среќа на сите играчи на Лото и Џокер. Така, да се надеваме дека вечерва ќе се слави за седумка, за Џокер премија или пак за дупли суми на добивки. Како велат, со среќата никогаш не се знае. Останете со нас до самиот крај, одиме со џингл. Ајде да се информираме сите заедно за уплатата и фондот на добивките за вечерашното 73-то коло по ред. Значи, вкупната уплата е 4 милиони 166 илјади 250 денари. Има одиграно 138 875 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 2 милиони 83 илјади 125 денари и вечерва нашата седумка изнесува над 35 милиони 300 илјади денари. Топчињата може да паднат токму сега. Лото, пријателе, ви посакувам многу среќа. Ајде, извлекувањето може да започне во секој миг. Нашата седумка вечерва изнесува над 573 илјади евра. Во исчекување сме на првиот вечерашен лото број, да видиме како ќе го започнеме ова наше лото извлекување. Запишете го бројот 30. Првиот лото број е бројот 30. Одиме понатаму, на ред е вториот број. Го извлековме бројот 30, тоа е првиот број. Во исчекување сме на вечерашниот втор број. Заокружете го бројот 31. Го извлековме бројот 31. Одиме понатаму, на ред е третиот број. Следниот извлечен број е бројот 2. Запишете го бројот 2. 30, 31, 2. Тоа се досегашните извлечени лото броеви, а ние го очекуваме четвртиот број. Следниот извлечен број, драги мои лото пријатели, е бројот 28. Го извлековме бројот 28. Веќе имаме добивки со четири погодоци. Над 20 четворки. 300 денари изнесува оваа добивка, тоа добро го знаете. Ако го извлечеме црвеното топче, тогаш ќе имаме удвојување на сумите на добивки. Во меѓувреме го извлековме следниот број, тоа е бројот 15. Запишете го бројот 15 и овој број ни донесе три петки, сега за сега, и многу добивки со четири погодоци. Продолжуваме понатаму, на ред е шестиот број. Следниот извлечен број е бројот, ајде да зумираме, 17. Шестиот број е бројот 17. Овој број ни донесе 14 петки, многу добивки со четири погодоци. Сѐ уште немаме шестка. Ја пропуштаме можноста за седумка, но се надеваме на добивка со шест погодоци. Ова е последниот извлечен број, тоа е бројот 11. Запишете го бројот 11 и да видиме што ни носи овој број. Една шестка, тоа добра шестка, вредна над 460 илјади денари, да, и многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 30, 31, 2, 28, 15, 17 и бројот 11. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 2, 11, 15, 17, 28, 30 и бројот 31. Можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Впрочем, додека траеше извлекувањето, сигурно видовте и вие вечерва една шеска вредна над 468.600 денари. Честитки до овој среќен добитник. Со пет погодоци имаме 95 добивки со вредност од 3289 денари и со четири погодоци имаме 1736 добивки со вредност од 300 денари. Во следното коло, нашата седумка ќе изнесува над 35.900.000 денари. Честитам до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, една шеска, многу добивки со пет и со четири погодоци. Поздрав упатуваме до овој наш среќен добитник на шеска, доколку не следи во овој миг, нека не заборави дека веќе утре може да го контактира нашиот контакт центар и слободно можете да дојдете во нашите простори за да ја потврдиме и исплатиме оваа добивка. Се надевам дека е некој верен играч на играта Лото 7. Драги мои, вие не заборавајте дека, нели, потребно е човек да биде постојано во игра, потребно е да имате верба во среќата, затоа што со среќата никогаш не се знае, впрочем, нели, оној кој игра, тој и добива. Но пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, малку ќе ве прошетаме низ улиците во Прилеп, да видиме колку прилепчани играат Лото и што ќе направат доколку станат добитник на најголемата премија во Македонија. Ајде, одиме во Прилеп. Добивката за Лото 7 е над 500.000 евра. Знам. Играте Лото? Понекогаш. Ги уплативте сега за следното вашите седум среќни броеви? Немаме, денески ќе. Што би направиле, еве, доколку ви се падне Лото? Ами, што би направиле? Би отвориле, на пример, некој бизнис, бидејќи стан имам, куќа имам. Да, пошто играм. Ги уплативте вашите среќни? Сега одев таму на лотарија, ми прекинавте. Па со среќа. Кај што би направиле, еве, доколку ви паднат над 30 милиони денари? Па први нема да му кажам никого, одма ќе се јава абонати за помош. А другото ќе трошиме на патување, на шетање. 50 години исти бројки играм, тогаш беше главната премија со пет бројки. И плус два додадов, сега истите игри, бројки ги играм 50 години. Ќе му купам на сите внуци куќи и толку ќе види. И рајот ќе биде. И рајот ќе биде. Платено е, да. Ма да ќе видиме што ќе биде, среќа. Да. Што ќе биде. Иако сум во години, 70 години, сепак би отворил некој бизнис за внуците тие работи. Да има работа. Редовно ги играме. Уплатам, баш, билки ќе се погоди нешто. Мора да размислиш малце, голема сума е. Ќе се распореда некако. Имам многу дупки за крпење во животот. Ќе ги потрошам. На што? На се. На убав живот. Крепки си крепам, ама Лото многу ретко. Сега ќе играте, пошто ја слушнавте сумата дека е над 500.000 евра, ќе уплатите? Сопруго, најверојатно. Би си приуштила еден убав одмор, убав, убав, убав. И така, не сум многу по луксузи, по автомобили, по така некои тие работи, некое станче, и така. И другото за животарање. На децата ќе им поделам нешто за мене и така. Здраве, можда и во некоја добротворна организација, мислам, ама там да помогнеш нешто. Ако падне, тоа е веќе среќа. Тоа е. Што би направиле со толкава сума на пари? О, сите проблеми ќе се решат. Нешто би донирал, нешто родниниве, нешто за нас и така. Играте Лото? Играм. Ги уплативте вашите седум? Ги уплатив, еве, ливчето тука во џебот. Така. Еве, што би направиле со парите доколку ви се падне Лото? Тешко нека падне, па после ќе размислиме, ќе видиме. Нормално би трошил по волја како ќе сакам, мислам. Поздрав до нашите верни играчи на Лото 7. Верувајте во среќата, веќе во следното нашата седумка ќе изнесува над 573.000 евра. Затоа уплатете ги своите седум среќни броеви во најблиското продажно место на Државна лотарија или пак онлајн преку нашата веб страна loto.mk. А сега, почитувани, стигнавме до нашата втора игра Џокер. Одиме со џингл, а потоа можеме да ги извлечеме среќните Џокер броеви. Ајде да погледнеме како играла Македонија. Вкупно Вкупната уплата е 563.850 денари. Фондот на добивки е 281.925 денари. И вечерва премијата на Џокерот изнесува над 2 300 000 денари. Се е подготвено. Топчињата може да паднат токму сега. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа. Ајде, може да започне извлекувањето во секој миг. Извлекувањето заврши, а вие за почеток запишете го бројот 9. Првиот број на Џокерот е бројот 9. Вториот број на Џокерот е бројот 8. Така, 8. Третиот број е бројот 9. Четвртиот број е бројот 8. Претпоследниот број е бројот 7. И последниот број на Џокерот е бројот 2. 989872. 989872. И можеме да го погледнеме неофицијалниот извештај. Што имаме вечерва? Со четири погодоци имаме две добивки со вредност од 18.650 денари. Со три погодоци имаме 26 добивки со вредност од 1435 денари. Со два погодока имаме 312 добивки со вредност од 120 денари и со еден погодок имаме 3181 добивка со вредност од 30 денари. Веќе во следното коло нашата Џокер премија ќе изнесува над 2 370 000 денари. Честитки од мене до сите оние кои што си освоија добивка од играта Лото 7, но и од играта Џокер. Еве на самиот крај уште едно потсетување на извлечените Лото и Џокер броеви. Значи во Лото 7 ги извлековме следните броеви: 2, 11, 15, 17, 28, 30 и бројот 31, а Џокер извлекувањето ни ги донесе следниве броеви: 989872. Доколку нешто пропуштивте за овие извлечени броеви, можете да се информирате на нашата веб страна или пак на социјалните мрежи на Државна лотарија. Бидете со нас идниот пат во исто време на Канал 5 телевизија. Чао, чао!